ОПС и ОДИХР за да видите каква е состојбата со МРТВ, дозволете од Вистината за Македонија да ви прочитам еден краток дел. Разговор помеѓу Јанкуловски и Мартин Протугер. Протугер вели: „Абе, ова огласот за МТВ. Добро, ја мислам да го поништиме. Зашто се полунормални луѓето што се вакво. И ние сега, ако сакаме да ја јакнеме МТВ, да донесеме луѓе проверени што ќе ги видиме, ќе знаеме кои се.“ Мартин: „Ама у тој случај ние треба да расчистиме сами со себе. Или ќе пуштаме од комитети предлози, или ќе јакнеме капацитет. Најчесто не одат заедно тие две работи.“ Протугер вели: „И ќе јакнеме капацитет, и ќе пуштаме од комитети.“ А во друг разговор, една реченица, дозволете, која што Протугер ја вели на Јанкуловска: „Сега човеков сака да дојде до кај тебе, да баци рака и да влезе во МТВ.“ Е, така вие го направивте, МРТВ го претворивте во ВМРО ТВ.